Živac sa Silsa, novi sadržini i gosti. Ова емисија ќе биде во знакот на жената по повод 8 март, денот на жената. Ќе зборуваме со музичката легенда како наша централна гостинка, господјата Виолета Томовска. Како за среќен и квалитетен живот, кој е рецептот на младешкиот изглед на познатата ТВ презентерка Татјана Стојановска, ќе дознаете во денешново издание на Живот со стил. Скопје Сити Мол избира жена со стил, бевме и дело тој насан. Исто така бевме на отворањето на сајмот за недвижности, каде што нашите пријатели Адоре Инженеринг има свој штант на сајмот за градежништво и недвижности на Скопски сајм. Имаме поприлично интересни теми и гости, што значи дека ќе треба да останете последните 30 минути на Живот со стил. Семејството не може ништо да го замени. На некој начин 8 март го чувствувам како свој празник. Значи, јас никогаш нема време на гледало да се погледам, не да каде имам бора или така. Во најубави години, мислам, кога сум имала 38 години, јас се изненада се оперирав од рак на дојка. Јас на радост, на жалост, бев плачка. Животот е и краток. Треба да знае дека модата се купува, ама стилот не. На крајот на годината извлекуваме најсреќен добитник на посваген повод. Нека расте, о Боже, родот убав мој. Живот со стил оваа недела во друштво на една од најблескавите звезди на македонското естрадно звездено небо. Господјата Виолета Томовска, најпознатата или еден од доајените на македонската музика. Добар ден, како сте? Добар ден, прекрасно, благодарам на поканата. Првини, јас да ви се заблагодарам за одвоеното време и со нетрпение го очекувам овој разговор, затоа што знам дека ќе биде многу поучен за женската популација во Македонија по повод на денот на жената 8 март во знак на месецот март. Како вие го доживувате празникот 8 март? Па, секогаш прекрасно, затоа што во помладите години всушност секогаш работно ми беше, затоа што многу жени се веселеа и јас работев со убавата македонска народна песна, пејки, занимавајки, имам прекрасни моменти од тоа. Всушност, бидејќи они пред мене се веселеа, ужива, просто не се чувствував заморно, давав се од себе, да се чувствуваат уште повесели. Дали тоа беше во Скопје, дали во Охрид или било каде, нели? И јас имав некако мислам дека извираше енергија од мене. Али знаете како си е, годините тоа све прават. Кога си млад имаш повеќе енергија, повеќе живот. Ќе може ли за почеток да ве навратиме на детството? Години, години наназад, што прво ви испливава во моментов, ако ве прашам да се подсетите на детството? Па знаете, родниот крај никогаш не се заборава, значи секогаш останува. Значи, родена сум во Битола, во музичко семејство, каде што сите пееле прекрасно. И еве сите идни генерации наши, што доаѓаат, се занимаваат повеќето со музика. Дај ми Боже сила небесна, да се кренам, да се извишам, како звезда ја. Ваша песна особено вие сте горди. Па јас сум горда на сите песни, затоа што, знаете, како секоја мајка што не може да си го издвои кое дете повеќе го сака, нели? Има некои мајки тоа може би го прават, но мислам дека секоја песна има своја убавина. Зависи како ќе ја донесеш и остава трага. Кажете ни, што е поважно за една жена, семејството или кариерата? Па, тоа се различити работи. Зашто се одлучите семејството, семејството не може ништо да го замени. А кариерата всушност е како и секоја друга работа да ја работиш, нели?
не е така лесно да ја одржиш кариерата. Треба да решиш кога, ако си започнал со кариерата, одма сигурно како млад си имал амбиции, си сакал, не знам до кој степен да стигнеш, нели така? Додека како ако прво си се ако прво сум се омажила, нели? А јас можам да речам дека прво се омажив, млада на 19 години. Мажот ми имаше 23 години и во тоа време започна и мојата кариера и се развиваше заедно и бракот и кариерата. И сега во Живот со стил, во знак на месец март, во знак на денот на жената, 8 март, ќе го дознаеме тајниот рецепт за младешкиот изглед на една од најпознатите ТВ презентерки во Македонија, Татјана Стојановска, прилог од ко. Снимивме во Центарот за убавина, Афродита Ес. Кажи ни, Тања, од кога почна грижата за нега на твојата кожа? Од кои години? Па јас мислам дека некаде од кај 18 години почнав со третман на лице најпрвин. Нормално предходно депилација и тие работи вообичаено, меѓутоа кога станува збор за нега на лицето, мислам дека првиот третман го направив на 18 години, иако генерално може би немав некој проблем, тогаш почнав да правам, така што еве во континуитет го одржувам лицето. Во последниве 15 години Афродита е се оазата на мојата убавина, каде што доаѓам многу често, неколку пати во текот на неделата, затоа што се подготвувам и за мојот настап на Вести тука, значи комплетно фризура и шминка. Меѓутоа, секако тука се и третманите за лице кои што ги правам. Во последно време го практикувам третманот мезотерапија со дерморолер, кој што е потполно природен начин на обновување на колагенот на лицето и го правам еднаш во месецот, така што топло го препорачувам овој третман на секоја дама. Гледам да се редуцирам во еден период од годината со храна. Особено тоа е овој период, пролетта, кога сите се освестуваме, кога сите правиме некои третмани, така да еве јас сум на режим на исхрана во последниве месеци и пол, правам третмани, вежбам и така натаму, така да мислам дека постигнав некој ефект сега за сега, но треба уште да се подготвиме за летото. Како Татјана Стојановска го празнува, го одбележува денот на жената 8 март? Па иако се поделени мислењата во однос на тоа дали е 8 март оној ден кој што ние треба да го празнуваме жените или не, јас сепак ќе кажам дека на некој начин 8 март си го чувствувам како свој празник. Го одбележувам не толку многу со некоја помпа, меѓутоа давам значење и внимание, сакам да подарам особено на мајка ми, на баба ми, на мој пријателки и така натака нешто. И секако сакам во некој така етове амбиент да наздраво. Камерата ќе забележи публиката, да. Немате никаков естетски запад? Немам. Затоа сте македонска жена со стил, дама со стил, не случајно во емисијата. Да ви кажам, кој е рецептот? Младост е едно. Значи јас никогаш немам време но гледало да се погледам, гледа каде имам бора и така. И не се занимавав со тоа, но годините си носат своје. Мора да има промени, човек треба да е свесен. Еве, јас ќе ви кажам, например, во најубави години, мислам кога сум имала 38 години, јас се изненада се оперирав од рак на дојка. Бевте ли свесни за тој момент? Да, многу. И јас мислам, бидејќи многу свесно, без поддршка на психолог, без... едноставно јас си бев и психолог и така. Знаев дека мора тоа да се заврши и да се оперирам едноставно. И јас, еве благодарение на поддршката од сопругот мој, кој многу ми помогна во таа поддршка, дека уопште не му беше важно, важно беше само да се заврши операцијата. И он ми даде силна поддршка, јас исто бев силна,
Реков, јас сум, треба човек да се преиспита. Јас на радост, на жалост, бев плачка, да речам. Многу така емоции, така. И во тој момент јас се променив, да ви кажам. Видов, се преиспитав себе си, јас викам, ако сега почнам да плачам, мене може би ке ме снема. Јас морам, реков, да се борам. Сега едноставно. Многу свесно го изслушав хирургот, што треба да се направи, постоперативно што треба и така натаму. Јас кога дојдов, оти во Лјубљана се оперирав, и кога дојдов во Скопје, ја отворив вратата, кој сака да дојди, телефонот на никој не затворив, сака да зборуваме за операцијата, ке зборуваме. Сака да ме видат, нека ме видат. Јас... Така, многу јавно говорите за проблемот кој што да. Се соочуваат. И мислам едноставно, еве изминаа, фала Богу, 31 година, во ова година, во 6 месец ке права, што значи, сум поминала толку сте убави моменти во животот, затоа што така сум постапила. Прек израсна керките, Селмажија, имам внуци, Марија, Мате и Лука. Мислам, се радувам со нив, се радувам на многу најблиски. Како треба што да живеам? Како треба да гледаме на животот, кога ќе влеземе нели во животот? Дали... Треба да го сакаме, да го почитуваме. Дали треба да бидеме свесни дека животот е тежок? Животот е и краток. И краток, така. Меѓутоа, може, многу може краток, денес да си, утре да не си. Затоа и јас напишав еден текст, каде брза живота. Значи, сите сме гости на овој свет. Во овој живот лажеме. Ама ние кога сме здрави, кога немаме здравствени проблеми, трчаме, работиме, не мислиме на себе си, не разбирате. Тоа сакаш некиш, трчаш, само работиш нешто да постигнеш и така натаму. Али кога ќе дојде маката, тогаш се освестува човек. Ама пак, од кога човек ќе се опорави, после пак почнува и ова наготово старо, мислам, нели? Пак така. Почнува. Затоа треба, иначе, да се освестиме сите. Дека денес сме, утре не сме. Ама денес што можеме да направиме, да го направиме тоа. Затоа што ќе подадеш рака на некого што навистина ќе оставиш и трага со тоа. Во знак на денот на жената 8 март, Скопје Сити Мол изминатава недела беше во потрага на жена со стил. Еве како помина кастингот со повеќе од 200 кандидатки кои храбро го покажаат својот стил, одговорејќи на прашањата на стручното жири и избирајќи карактеристични модни комбинации кои би го отсликувале нивниот имиџ и карактер во различни дадени ситуации. Ако имаме емисија Живот со стил, дали имаме жени со стил во Македонија? Да, Дарке ни каже. Здраво. Здраво, здраво. Секако дека имаме жени со стил, тоа е факт кој што во последно време се повеќе и повеќе ме радува. Мој личен значи, став за жена со стил е да, осим на дворешниот изглед, многу ми е битен и внатрешниот. Значи, комплетна жена, од главе до пете, со тоа што комплет мислам и на мудрост, харизма, грациозност, гестикулација, говор, говор на тело, нели? Имаше ли грешки во стилот на кандидатките? Па, грешките се, ако веќе знаеле дека се пријавуваат за тука, и ако знаеле дека сме во жири и комисија, не сме строги, но луѓе кои се разбираме и работиме со тоа, значи требале да се потрудат малку повеќе. Каква треба да биде жената со стил? Дефинитивно, освен што треба да го поседува оној X-фактор што го викаме сите, овој за многу други работи, треба да знае дека модата се купува, ама стилот не. Треба да знае од ништо да направи нешто, треба да знае дека не е све во парите, и треба да знае едноставно да, тоа што го носи во себе, да знае на најдобар начин да го представи на сите. Какви грешки најчесто правиме ние жените во однос на стилот? Дефинитивно униформираност. Значи тоа што ќе се залетаат сите по одреден тренд и ќе мислат дека така треба да се, така треба да функционира. Значи ако цел свет има омбре коса, ајде сите да имаме сега омбре фризура. Ако цел свет носи лабутин кондори, ајде сите лабутин кондори. Значи зашто?
Тоа не ми е јасно. Значи, некако како да не се доволно храбри да бидат уникатни. Точно, има парчиња кои што се модно кажани must have сезонски. Меѓутоа, секој од тие парчиња треба да се интерпретира на свој собствен начин, а не да се бара униформираност. Која е тајната на добриот стил? Тајната за добар стил е дефинитивно тоа што го чувствуваш во себе, некако да сакаш да го изведиш на површина. Ако не знаеш, не се прави паметна. Значи има стручни луѓе кои што знаат, никој не се родил всезнајко. И јас не сум знаел све, нити викам дека сега знам све. Меѓутоа све се учи во животот, има луѓе кои што знаат, обрати се, прашај. Значи ако сакаш модно да се освестиш, прво треба да работиш на тоа. Ако имаш во себе такво нешто, дефинитивно ќе ти успее. А ако го немаш тоа во себе, тогаш ќе личиш само на една кукла која што е облечена во добри модни парчиња, меѓутоа не зрачи. Како, госпоѓа Виолета, најчесто ги советувате жените во дружинијето Животна искра се да ги одбегнат оние непријатни изненадувања со оваа болест? Во секое време имаме можност да седниме, да поразговараме. Често пати се случува со некоја пациентка се јавува пред оперативниот зафат, некои се јавуваат во непостоперативен. Излегуваме во пресред на сите, одиме во посета. Еве ова е сега од 1 до 8 март недела меѓународна на малигните заболувања. Работиме по светскиот календар на здравствена светска организација. Се бориме заедно и со тие кои имаат проблеми и кои немаат. И да верувам, подаваме, да. Па тешко да ви кажам, само се зголемува, али во светот воопшто зборувам. Така да кај некои заболувања има пат, мислам, болеста, кај некои има покачување наизменично. Тешко е доста, но се бориме сите заедно. Македонската музичка легенда, госпоѓата Виолета Томовска, гостинка во Живот со стил. Ако би почнувале од почеток во вашиот живот, дали би менувале нешто? Многу пати сум размислувала за ова прашање и изгледа кога човек е помлад толку не размислува за овој одговор, затоа што е многу зафатен со работа, но сега кога си послободен, во пензионерските денови, свикам, може би никогаш не би ја променила професијата, затоа што верувам дека минутите што сум ги поминала на сцената естрадна, ми го продолжила животот. Така чувствувам, мислам едноставно. А сега одиме во шопинг во PS Fashion во Скопје City Mall, затоа што следува прилогот Живот со стил препорачува, каде што ќе ни помогне Мартина Симоновска од модното студио Црнотрак. Повеќе од 20 години, ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет.
Can't sleep? Don't let your skin show it. New Advanced Night Repair from Estée Lauder. A major innovation. From the first drop, this breakthrough serum promotes a new natural nighttime repair process, vital to younger-looking skin. Now looks significantly smoother, radiant, more translucent, and even-toned. Wake up to beautiful skin every day. New Advanced Night Repair, only from Estée Lauder. Effective for all ethnicities. И сега кажете ни, убаво ли ви е во пензионерските денови, убаво ли е во староста? Како да бидаме сретни во пензионерските денови во третата доба од животот? Како вие си ги поменувате овие пензионерски денови? Да ви кажам, е како пречно да ги поменувате? Прекрасно ако си здрав, немаш никакви проблеми. Мислам, најнормални некои проблеми. Не може сите годините си носат нешто свое, нели? Здравствено, мислам, али што може на нога да си најважно е, на нога да си најважно е да семејството да е сложно, да се почитуваш, нели? Многу сум среќна со внуците. Еве внуката, например, заврши факултет, магистрираше и така, Марија. Па тука е Лука и Матеј, кои се исто така околу мене. Да се дочекат и правнуци? Да, благодарам. Само што малце баба ми така викаше, ми ги скрши крилјата сопругот почина пред 2 години. И мислам, така малку тоа ме он не расположи, најнормално. И единствено што ме одржува е тоа што сум секојдневно со децата. И чувствувам дека е негде на пат, дека е он стално со нас. И мислам дека тоа што го кажавте пред неколку прашања, дали човек кои години се најубави, дали има некоја брчка да видиш, јас секогаш зборував дека душата ми е на лицето. Но се ја чувствувам овие 2 години, дека навистина душата е на лицето веќе. Имам промени кај лицето, но воопшто тоа не ми е важно. Важно ми е ова што недостасува, што ја кажам. Близината, наутро ке станеш, заедно пиеш кафе. Па, ке се нашалиш и така натаму. Сега сето тоа го прават моите внуци, кои многу ме почитуваат. И многу сум среќна со него. И пред да го слушнаме за крај рецептот за среќен живот, кој е вашиот рецепт, за која е тајната на вашата убавина? Кажете ни. Секогаш сте средени, секогаш со средена фризура, никогаш публиката не ве среднала не средена. Јас едноставно не сум имала некои специјални неги козметичари, можам да избрам еднаш два пати во живот со што сум била. Како и сите, сум држела некои диети скромни, може би, ама не сум смела да претерам, оти премногу и сум потувала, нели? И едноставно, мислам, зависи човек како е скроен. Е, сега во постариве години, малку се занимавам со поздрава храна. Може би тоа е повеќе здравствен да, аспект да внимавате, да, нели? Да, заради здравствен аспект, заради имунитет, бидејќи јас сум била склона, еве, на канцер. Па треба да внимавам. И така сега си земам некои додатоци во исхраната, органска храна, таблети, печурки, други додатоци, и комбуха и така натаму. Мислам така да тоа ме одржува, ме со имунитетот, секогаш насмевката ми останува, тоа е многу важно. Не сум јас човек кој е нервозен така. Така, и за да бидете понатаму среќни, весели, насмејани, да, и да бидете понатаму икона со стил, дама со стил, не случајно сте во емисијата. Живот со стил со нашите пријатели Estée Lauder се погрижија за една убава пакет од лифтинг крема на Estée Lauder. Ова е пакетот, значи, за возрастна кожа и имате прекрасна сетна производи од Estée Lauder за благодарам многу, затоа што јас сум употребувала Estée Lauder
и благодарение на моите патувања по светот ги менував вака овие куќи на козметика, али сега навистина е ова вака за моите години, нели така? Прекрасно. Само јас би кажала на крајот да ги поздравам сите за идните генерации, само да запеам. Да, вашиот совет. Нека расте, о Боже, родот убав мој, златен дожд од мудрост долго нека пие. Нека биде, о Боже, вечен родот мој, нека е што не сме ние. Браво, ова е рецепто за среќен живот. Многу музика, добра песна. Македонска, добра песна. Да. Поздрав до сите жени. Од устата на македонскиот доајен. Благодарам многу благодарам. И среќен 8 март, Господи. Вера, исто така, јас порака со оваа песна испратив до сите генерации. Со можност за добивање најнов модел автомобил Поло и традиционалната награда за патување во Дубаи, градежната компанија Adore Engineering ги наградува купувачите на стан на четвртиот меѓународен сајм на недвижнени инвестиции Rio Expo 2014, што се одржа од 4 до 8 март на Скопскиот сајм. Вредната награда автомобил Поло имаат можност да ја добијат сите оние кои ќе купат нов дом од Adore на сајмот, кои заедно со останатите купувачи на стан во текот на 2014 година ќе влезат во игра за извлекување на среќниот добитник. Сите купувачи на нов дом од компанијата на сајмот на недвижнини со Adore ќе одат на незаборовно патување во светската туристичка атракција урбанистичко и градежно чудо Дубаи. Сајмот за недвижнини градежништво оваа година ја прогласи доктор Драгана Чиплиганец за жена на годината во градежништвото. Овој пат одиме со слоганот 100% македонска квалитетна градба. Зборуваме со Драгана Чиплиганец, извршен директор на Adore Engineering. Adore Engineering по четврти пат настапува на сајмот за недвижности. Ги се има добиено сите можни награди, од најдобар штант до најголем инвеститор, најдобра градба. Оваа година 100% македонска квалитетна градба. Ја промовиравме, бидејќи сме единствена се уште компанија која по втор пат направиме вештачки земјотрес. Исто така, сите материјали што ги користиме, најголем дел што се од Македонија, воедно сите работници, целиот стручен кадар е македонски и мислиме дека македонскиот производ заслужува и затоа направивме едно тестирање оваа година да се докаже сигурноста на македонската градба. Воедно сега на сајмот за недвижности имаме доста промотивни моменти како што се со секој купен стан патување во Дубаи, тоа не е традиционално, веќе е втора година и дополнително на ова имаме како што е ова слоганот, купете стан, освоите автомобил, на крајот на годината извлекуваме најсреќен добитник на Volkswagen Polo. Успешната приказна на Adore Engineering и 100% македонска квалитетна градба продолжува со вештачкиот земјотрес. Кажете ни од кои причини го направивте ова, господине Чиплиганец? Ова го направивме од причини, ако зборуваме за 100% македонска квалитетна градба, овие објекти што ги граде Adore Engineering, а секој во Македонија, дека е поставена стабилна геомеханичка стабилност, бетонот вграден е 30 до 40% со повисока цврстина на проектирането и железо вградено е околу 40% повеќе од проектирането и тоа многу стручно поставено. Значи се работи за еден високо квалитетен, стабилен дом за живење, каде што ќе бидат купувачите, граѓаните кои ќе живеат безбедно. А основната причина е да се испрати многу горда, чувствителна порака према Европа и према свет, дека македонското градежништво е квалитетно и дека во Македонија се гради квалитетно. За успешниот тест на стабилност со вештачки земјотрес на нов станбен објект на Adore во општина Аеродром Скопје, зборуваше и професор доктор Михаил Гаревски, директор на Институтот ИЗИС Скопје. Зградата и самите видовте дека е еластична, сите почувствувате дека убаво се движи, но нема никакви ни прснати нити некакви проблеми со зградата, побудени се сите тонови форми, ние ги мериме негде, објектов го мериме негде во околу 150 мерни точки, ќе изгубиме уште 41 дена. Тоа е еден научен дел и со цел да ги реконструираме точно движењата на објектот,
Така да, навистина, спрега на науката и квалитетот да овакви квалитетни објекти. Adora Engineering е првата единствена компанија која што во независна Македонија со виштачки земјотрес ја докажува стабилноста на своите станбени објекти, што е во прилог на новините во Законот за градење, за поголема сигурност, сизмичка заштита и безбедност на граѓаните. Неделен совет за среќа. Бидете задоволни со она што го имате. Мора да знаете да ги препознаете позитивните работи околу себе и бидете задоволни со нив. Ако ги нема нив, животот сигурно би ви бил потежок. Зарем тоа не е доволна причина да бидете благодарни? Ето тоа беше се за денеска. Поздрав до сите дами кои што не гледа. Поздрав и до поселниен пол. Со интересни содржини се гледаме точно за 7 дена во Живот со стил.